Општина Конче навреме ги исчисти патиштата, кои поради ниските температури и снегот беа замрзнати и непроодни. Како што истакна првиот човек на општината Благо Јованов, сите локални патишта и улици во општината беа исчистени два дена по паѓањето на првиот снег поради ниските температури, а општината помогна и во чистењето на патот Радовиш Конче. Во моментот сите локални патишта и улици се проодни. Се разбира, во последните неколку дена паѓаше повторно врнежи од снег, кои што предизвика огромни проблеми кај сите жители од цела општина. Но сепак, жителите сметам дека се задоволни во однос на расчистувањето на снегот, тоа благодарение на јавното комунално предпријатие, кое што е и одржувач на расчистувањето на патиштата и улиците. Бидејќи оваа општина се наоѓа во планински предел, општината навреме ги обезбеди соодветните машини за расчистување на снегот, со цел да им овозможи на своите жители непречено да ги извршуваат секојдневните обврски и во овој период од годината. Проектот кој што го реализиравме со набавката на скип машина и нож за чистење на снег и големиот трактор Ландини, кои што помогнаа во околу целосно расчистување на снегот од патиштата и од улиците. Морам да апелирам до сите граѓани на општина Конче. Ние како општина се трудиме максимално околу расчистувањето на уште првиот ден кога падна првите врнежи од снег. Градоначалникот истакна дека општината и натаму ќе се грижи за расчистувањето на улиците. Иако во моментов снежната обвивка е во висина од 45 сантиметри, сепак, како што вели Јованов, патиштата и улиците се проодни и сообраќајот во општината се одвива во нормални услови.